За прв пат во животот снимам во авион. Во мој 35-36 години работа по медиумите, никогаш досега не сум снимал во авион, нити прилог, нити па некаква емисија. Ова ја стартувам тука од проста причина што мислам дека убаво е, сега на пример, еве ќе ви кажам, од некако сметам дека се наоѓам на територијата над Франција, бидејќи за час и половина би требало да слетам во Велика Британија, во Англија. Ова емисија ќе ја направиме од 3 града, од Лондон, Манчестер и Ливерпул, ама посебно внимание ќе посветам на Лондон. Зошто? Затоа што мислам дека тоа е градот кој што во моментов е број 1 по важност за Европска унија, па и за светот. Иако одамна не е во Европска унија, иако веќе излегува одамна од тоа здружение, сепак се што геополитички, геостратешки се случува и во моментов, не само од војни и такви глупости, туку се што е и важно дури за Брисел, одлуките се носат во Лондон. Тоа е некое мое мислење, а за тоа, ако навлезете во други анализи и квалификации на многу од работите кои што се случуваат во изминатиот период, сигурно ќе ви се покаже и тоа како реалност и вистина. Но не само за денешниот свет, туку и за минатото. И во сите оние моменти од нешто што сме прошле, не само изминативе децении, туку изминативе 100, 200, 300 години. Повторно Лондон бил една точка од каде што излегувале многу важни одлуки за целиот свет. Така и денеска, така ќе биде веројатно и во следниот период и едноставно сега пополека ќе слетуваме за некој час и половина, а следното моје јавување ќе биде токму од таму. Гледате денешната епизода, мислам дека ќе видите многу интересни работи токму од Англија надвор од Европска унија. This is Social Network Radio Podcast. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week Top Stories. Лондон. Убавината на секој патување, а и кога ќе дојдете во ваков важен од многу причини, како што кажав во првата најава, град за светот, не само за Англија, не само за кралството, е тоа што може човек да си седне, како јас сега, и да си го отпушти мозокот од сите стеги, да размислува и да проба да ви го пренесе моментот зошто е сето тоа важно. Прво и основно, сакам да ви препорачам нешто кога, не само за Лондон кога патувате, туку генерално кога се патува. Бидејќи, додека се подготвував за токму оваа најава, па видов едно 300-400 туристи кои што прошетаа околу мене, го сликаа мостот и забележав еден многу важен момент, сите доаѓаат некако на брзинка, ги вадат апаратите, сликаат и заминуваат. Не правете го тоа. Потрудете се, не дека ја не сум го правил пред многу години, но веќе избегнувам сето тоа секогаш да го правам. Од проста причина што фотографијата што ќе имате во глава никогаш не може да ја замени фотографијата што ќе направите со телефон. Зошто? Па пробајте кога ќе се вратите од едно патување на вашите пријатели да им објасните кај сте биле, што сте биле. Со една реченица ќе го опишете, например, овој мост зад мене. Максимум 2. И ќе почнете да им ги покажувате сликите. Не секогаш соговорникот сака да гледа стотици слики и каже, да, добро, и ќе се врти се до тоа и готово, завршена приказна. И пробајте ја другата варијанта, не правете фотографија, дојдете на ова исто место, останете половина час, восприемајте ја целата енергија, бидејќи овие места имаат голема енергетска вредност, големи вибрации, кои што влијаат на целата ваша психа.
Не правете фотографија, били една колку ако сакате да ви остане во сеќавање, но не ни морате. И кога ќе се вратите на истите тие ваши пријатели, пробајте да им објасните каде сте биле, како сте го потрошиле времето и што сте осетиле кога сте седеле покрај истиот тој мост на кој во првиот случај сте направиле 100 фотографии. Ќе видите дека ќе раскажувате минимум 10 на 15 минути. Таа фотографија што ќе им ја пренесете на вашите пријатели, таа останува за секогаш. И знаете што се случува? Во првиот случај, кога вашите пријатели ќе ги видат тие фотографии, кога тие ќе го посетат тоа место, нема да се сетат на вашите зборови, нималку пак на вашите фотографии. Едноставно за нив тоа ќе биде ново. А во вториот случај, кога ќе дојдат на мостот, ќе им текне на вашите раскажувања, на вашите анегдоти кои што ви се случиле, на вашето енергетско примање на таа енергија, на вашите прераскажување на тие, како да ги наречам, трансценденции што сте ги имале со мостот во моментот кога сте биле тука, и верувајте дека и тие кои ќе бидат тука ќе им текне и кажат како што ми раскажа, да. И ќе ја пренесете таа активност да и тие го направат истото. Накратко, без да одолговлекувам, енергијата секој пат користете ја на најдобар можен начин. Бидејќи токму таа енергија, немој воопшто да се сомневате дека ќе ви го ревитализира телото, ќе ви го обнови умот и токму таа енергија ќе ви ги наполни батериите за да може да функционирате во наредните 3-4 месеци додека не направите ново патување. Igor Filevski Show. Накратко, тоа како вовед, а зошто е Лондон важен? Секоја точка на овој град, например, јас како човек кој што живеел 5 години во Барселона, кој што поминал веќе 9-та година во Малта скоро, и на многу други места, буквално скоро на сите континенти, она што го носи Лондон, не сум го видел, нити пак ќе го видам кај другите градови. Например, една империјална Виена, ја видовте во една од претходните епизоди, има една сосем друга тежина. Но толкава тежина низ историјата, низ векови наназад и сегашноста, која буквално ја управува секоја ситуација, геостратешки, геополитички, одлуки важни за целиот свет, се случуваат токму овде. Секој ќош кој што ќе го поминете во Лондон има некаква приказна. Сакате за музика да зборуваме? Да. Тогаш би зборувале за Pink Floyd во Лондон, би зборувале за Дейвид Боуи во Лондон, би зборувале за Abbey Road студиото, за пешачкиот премин, кој што се надевам дека во нека следна прилика ќе го видам, бидејќи од тука заминуваме за Манчестер, па ќе одиме во Ливерпул, таа приказна мора да ја продолжиме. За Ministry of Sound, една од поголемите и популарните дискотеки, за музичкиот билборд кој што потекнува токму од овде и ден денеска. Сето тоа е една приказна која што ќе ви остави трага во музичкиот свет. Сакате да зборуваме за филм Бафта што току заврши, сигурно ги следевте сите тие информации за Бафта. Сакате да зборуваме за театарот кој што глумици како например Ванеса Редгрейв, како Хелен Мирен, како покојни Лоренс Оливие, покрај тоа што ги гледаме на филм како едни врвни актери, тие се докажани токму во театар. Да знаете како ви кажат, филмскиот глумец може да биде комплетен ако се покаже на театарската сцена. Сакате да зборуваме за приказните кои што ни се бајковити, например кралското семејство, кралицата до пред некое време, сега Чарлс. Сакате да зборуваме за англиканската црква, која што е исто така христијанска, но одвоена од Ватикан. И знаете дека не се мирисаат многу. Сакате да зборуваме за револуциите, за Карл Маркс, за Фридрих Енгелс. Да, ќе зборуваме тука, во Лондон, каде што ги создавале сите своји размисли кои понатаму имале големо влијание врз светот. Сакате сега за војната во Украина, за Брекзит, за случувањата во Европска унија и за Брисел, кои што никако
не се носат без она што го има денеска како момент на носење на одлуки во Лондон. Или за она од оваа страна што се случува. Центарот финансиски, една од најважните точки финансиски на планетава, кој што одлучува за многу тоа како се решаваат кризите, пост-ковид моментумот, сегашниот и така натаму. Лондон, не прескокнувајте да го видите. Таа микс зона од националности, од гастрономија, од историја, од музика, од филм, најдобро ќе ја почувствувате токму овде. Не дека другите градови немаат таква тежина, например Берлин, кога и да го посетам, има една друга тежина, ама поврзана е повеќе со Втората светска војна и со пост Втората светска војна ситуации, што се гледа без разлика што тој обновен Берлин ја има денеска сосема една друга душа, центар на културата, ќе кажеме, во Европа. Лондон е нешто специфично. Она што го прочитав деновиве пред да дојдам тука и сега ми се потврди е дека се прави некоја нова акција за повторно враќање во Европската унија. Малку веројатно, но го забележав тоа тука и се гледа дека точно е тоа дека големите градови се за враќање во Европска унија, се против она што се случи со Брекзитот. Руралната средина си го има својот удел најмногу во тоа, но дали некогаш повторно ќе се споиме, дали некогаш повторно ќе бидеме едно, не знам, малку веројатно, но како и да е, иако технички е одвоена, мислам дека Англија, посебно Лондон, е еден од најважните центри во денешното спознание на сегашноста и на иднината. Од тие причини не го прескокнувајте, секогаш кога ќе имате можност, кога ќе ви се отвори било каква можност за доаѓање тука, а има од Малта ефтини летови. Например, мојот лет чинеше 35 евра во еден правец и 40 евра повратната карта, што ќе биде за некои 5 дена од денеска. Не е воопшто скапо и сместувањето исто така може да го најдете за некои пристојни суми. Не го прескокнувајте, а јас ќе пробам малку од малку да ви пренесам од атмосферата што ја чувствувам и што ја доживувам во овие моменти додека сум во Англија. Значи, може да стартуваме. This is Social Network Radio Podcast. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week Top Stories. И се оно што го кажав предходно, еве се наоѓам сега пред Бакингемската палата. Се оно што го кажав предходно, кога ќе го зачините со кралската приказна, тогаш добивате еден концепт кој што е измешан со сите историски, социолошки, геостратешки, политички приказни, која што му дава уште поголема тежина на овој град. Иако сега приказната, кралската приказна, добива една сосем друга патека, не е исто како што беше под Елизабета и сега со Чарлс, може да се сложувате, може да ги сакате, може да не ги сакате, може да се најголемите противници, но сепак таа приказна убаво е да се испочитува како приказна, не мора како ништо друго, бидејќи останува единствено прибежиште на нешто што е нереално. Нереално за денешниот свет и нереално за условите во кои што живееме, тежнејки, например, да освојуваме нешто надвор од нашата планета. Сфрламе ракети, да видиме кога ќе се преселиме на месечината и така натаму. И во целиот тој концепт, оваа приказна се уште трае. Значи, неколку века е. И од тој аспект, велам, убаво е да се испочитува и да се задржи како таков концепт. Иако Лондон, за мене лично, е многу повеќе од оваа приказна што имате зад мене. Но застанав овде, колку да ставам акцент, бидејќи без тоа Лондон не би бил Лондон.
Ето, малку и централно, ноќно време. Лондон има сосем друга душа, многу убава, преку ноќ, за разлика од ден, што е нормално. Мене лично, неколку од овие точки, секогаш ми се при срце, кога и да дојдам во Лондон, а едно од тие места ми е токму ова. Ке оставам една минута да поуживате со малку видео инсерт и ја продолжувам после со интересните информации за ова епизод. Podcast. Една од работите која ни е централно на ово патување е инат преварот, за кој што дојдовме точно во овој ден во Манчестер. Манчестер Юнайтед, Олд Трафорд. Јас искрено сум прв пат на Олд Трафорд и ми се допаѓа стадионот. Многу е убав, прекрасен е, исполнет до последното место. Се надевам дека сега ова го правам сигурно во време пред почетокот на преварот. Резултатот ќе се знае кога ќе гледате емисијата, но длабоко во себе сум убеден дека ќе биде позитивно и дека ќе имаме уште многу вакви патувања. Малце ќе го ставам сега да уживате во видеото. L'obertura de Xavi a la dreta per Alves, a veure Dani Alves, la centrada d'Alves, Terri amb el cap, el control de To, treu la pilota malament Essien, la regala Messi, Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol! On Macedonian language. Relax and follow these rules.
Се наоѓам во Ливерпул и дојдов буквално на пристаништето, кое што повеќе е претворено во музеј за туристи, отколку што има функционална важност. Убаво, интересно е. Но ако направиме на споредба со она што го видов во Манчестер и ова што го гледам сега тука во Ливерпул, ќе ви го прикажам веднаш по ова најава нешто од градот и така натаму. Сваќам дека сум бил во една генерална заблуда моја лична, кога ќе помислев на Манчестер и на Ливерпул. Мислев дека Ливерпул е богатиот, велелепниот што се вели, поголемиот, каде што туристите доаѓа да го посетат, може би да, само ова туристите, а дека Манчестер е онаков работнички град, помалку интересен и атрактивен, не многу чист, повеќе не чист отколку чист. Сгрешив дефинитивно. Прв пат бев во Манчестер, го видовте тоа во вчерашниот дел. Сега сум исто така прв пат во Ливерпул. Ливерпул е каде многу сиромашен, многу се гледа таа немаштија на финанси, во среденоста на се што е надвор од центар. Центарот е прекрасен, убав, преубав, но оние кои што живеат тука и кои што ги консултирам за ова мое патување, ми велат дека тоа се случило во последниве 30 на години. Пари многу се слевале од она што го носи градот, но вели и многу скапо чини за да сето тоа толку брзо се реновира, се обнови и така натаму. Највеќе што се направило е тоа за центарот, навистина изгледа прекрасно, ќе го видите низ прошетките. И да кажеме, сега ќе свртам натаму малце, ова е оставено како момент од стариот дел на Ливерпул, препознатлива градба која што е потполно исполнета со цигли, имате буквално низ цела Англија. Сега ова е нешто што е средено и што е направено вака да изгледа, нормално за туристи, во последниве 2 до 3 децени. Ливерпул ми е синоним за Енфилд, не ми е за Евертон, ми е синоним за Енфилд, ми е синоним за едни од најбучните, најатрактивните и најпосветените навивачки фудбалски групи, нивната Коп трибина и, нормално, Битлси. Видов неколку музеи на Битлси, ќе посетам барем еден, но најголемиот, и мислам дека, очеков многу повеќе дека ќе видам Битлси, споменици, некои работи, ги нема, и некако го чувствам како една мала неправда. Како што рече Пеца Попович пред некое време во Малта, не заборавајте, тоа е единствената групација луѓе, четворица кои што го освоија светот без испукан куршум, со музика. Одиме малце да прошетам и да ви го прикажам Ливерпул од оваа страна како што ние ја гледаме денеска.
Podcast. Ови музеи на Битлси велат дека има најмногу елементи, преку 1000 работи оригинални, нивни од нивното време. Е на 3 спрата и многу е добро, многу е добро. Сите гитари, податоци, кај биле, кој биле, во кој период од нивното постоење. На првиот член на Битлси, уште пред да дојде Ринго Стар, ова се неговите бубњеви. И е фантастично. Немој случајно да дојдете во Ливерпул, а да го промашите музеот на Битлси. Тоа е нешто што мора да го посетите. Ова е последната фаза. Sgt. Pepper. Нормално, и многу од работите кои што ги знаеме за Битлси, меѓу многу од работите се и оние велат теорија на заговор. Не знам колку сте слушнали, колку сте читале за теоријата Paul is Dead. Не е важно дали верувате или не. Интересно е. Земете токму оваа плоча, Sgt. Pepper, и ќе видите на Sgt. Pepper што се има на албумот однапред и што се оние теории кажуваат дека тоа значи. Имате и другите. Дори имате еден момент, оваа песна слушнете ја наназад и да чуете Paul is Dead. Да, тоа го оставам на вас, секој сам го прави својот избор.
што ќе верува и што нема да верува, но факт е едно. Немој случајно да сте го промашиле музеот во Ливерпул. Igor Filevski Show. Сега завршуваме цела оваа приказа со уште една приказа што се однесува до Ливерпул. Иначе, сакам да ви покажам дел од храната, ама веројатно ја знаете храната која што најчесто ние во Малта, да кажеме, јадеме English breakfast, fish and chips и така натаму. Англичаните ги имаат тие стандардни делчиња кои што ние ги имаме малце прочистено во Малта. Оној black pudding не го јадеме, тие изнутрици, крв и така натаму, нема врска. Но, што ми беше муаветот, бидејќи сега само што го напуштивме Енфилд, уште една многу важна работа ја дознав токму сега. Има два вестника, ние кои што ги квалификуваме како жолта штампа, но тие се екстра популарни во таблоиди, да, во Англија, Daily Mirror и Sun. Не знаев и немав појма дека еден од тие, Sun, нема некој од вас што не слушнал, во Енфилд, во општината, и во, не се сеќам како се викаше местото каде што е тренинг кампот на Ливерпул, е донесена одлука, значи не по собствен избор кој сака кој не, не, донесена е одлука. Сан никогаш да не се продава. Сан затоа што ви текнува на онаа несреќа 89-та во Хилсбороу, кога загинаа скоро 100 навивачи на Ливерпул, поради тоа што на стадионот во Хилсбороу влегуваат оние што немале карти, прават едно стампедо, па се крши трибината, преку 500, 600, 700, можда и повеќе беа повредени и овие 100 починати и тогаш настапија оние мерки и така натаму. Замислете, Сан излегува со вест следниот ден на насловна страна Ливерпул скам. Тоа некако во превод, колку што можам, ќе ми простите што ќе го кажам тоа, ама во превод ми дошло Ливерпул стоки или Ливерпул ѓубриња. Сепак, без разлика на случувањето, без разлика на причините зошто дошла до таа голема несреќа, ете, придонесе до ден денешен Сан не се купува, таму е забрането. А не само, таму е забрането. Во Ливерпул не може да најдете, не купуваат луѓето Сан. Дури мене, Јован, другар ми кој што ме носи цело време, ме шета низ овие точки овдека и ме полни со информации, ми вика, не само што не купуваат луѓето, не сакаат да го купат Сан во Ливерпул. Не го носат веќе. Значи, оние агенции, транспортери што ги транспортираат секој утро вестниците, Сан не го носат. А не го носат затоа што луѓето од Ливерпул до ден денешен не го купуваат, го бойкотираат. Знаете, која е тоа тежина, енергија, гордост што велат, не станува збор тука за нешто, ќе кажете, еј, сега го дигнале носот, така, не. Навредата е толку голема, што мислам дека и во наредните 100 години Сан е прекрстен на оваа територија, каде што туку бев ми ја презентирав.
Се надевам дека убаво си поминавте на нашава прошетка. Има уште многу убави работи. Сакам да се заблагодарам и официјално на мојот домакин кој што ме прошета на секаде. И ова ќе го видите на сликите. Дечкиве што се со мене, сите од Пења, Сископес, Деструмица, единствените кои што бевме на надпреварот, исто така голема благодарност, бидејќи тоа беше онаа енергија која што ја возевме од Лондон до Ливерпул, сега малце да одмориме, да вечераме и да ја заокружиме приказнава, која што сега е втор дел, ќе има и трет, ќе има и четвртот, на убавите места, со убавите луѓе, секогаш е интересно, убаво, симпатично и прекрасно човек да се навраќа. Во добро здравје, се надевам дека ќе ве поттикне ова да побарате билет за да ги прошетате и вие овие места. И не заборавајте, кај нас летото доаѓа полека, но сигурно. Наскоро влегуваме во новата шема, која што ја стартуваме веднаш после оваа епизода. Чао! Живели! This is Social Network Radio Podcast. The Macedonian Maltese. Entertainment. Vacancies. Week top stories. On Friday, 8 p.m. New podcast. Let's get started.